Не, ни правили, не били лоши или герман да упропасти некого или да направи нещо или да ти грабне никако. Што е право, право. Германците беа многу, онако, како да кажам, поштен народ. Поштен народ, а бугарите не беа така, она, а оне повеќе беа. Бугарите беа малку, тие за... Без пари да ти онаде, али шо ке прај си морала. И они рекле, како ти се викаш? И јас му рекол, јас се викам Миле. А мамката мрсна, значи ти си србоман. И се сеќавам дека едниот од нив го извади бајонетот, го фати мојот татко за брада, го подигна бајонетот и ќе го кој. И тоа мене како дете ми остави многу лош утисак, ми остави сув жик на душата. Кога се оженив ја, 43 години бугарите, на вежба, благонадежен българин. И еден месец, не еден месец, 13 месеца беше 6 дена на вежба. Бугарите, ако те фатат, готово беше, не. Па, каде поголема промена од србин на бугарин, а ние не сме тие? Поголема промена од тоа нема. Прво во 20-тиот век претрпе две големи трагедии. Едната е скопскиот земјотрес, кога 4/5 од градот беа срамнети со земја. Другата е холокаустот, кога цела една етничка група за секогаш исчезна од овој град. Третиот рајх и ветел на бугарската влада, дека за секој испорачан еврин или еврејка од Македонија ќе добие по 300 рајхсмарки. На 11 март 1943 година 3313 евреи биле донесени во дворот на Тутунскиот монопол, натоварени во теретни вагони и заедно со битолските и штипските евреи биле одведени во правец на гасните комори на логорот Треблинка. Во три композиции заминале повеќе од 7000 граѓани на Македонија. Оттаму се нема вратено ниту еден од нив. Една од многу лошите моменти на тоа време беше кога ги депортирава евреите. Приквечер дојде од уќен Бато, комши и беше евреи богати, дојде да се поздрави. Секој еден сабајле ќе дојеше дома да ме разбуди или ја ќе и да вкајне во комши одмак. Да се поздрави со мене, дека утре идат у логор. И носат у логор. И тој ден никого не пуштава да иде дискочи. Нас не пуштава. Сите строго затворено. И кога гледаме од пенџерето, затворено пенџерето за там, и ги носат евреите. Со коли, пешки, бовчиче едно. То може да понесе, ќе понесе. И ги носева у монопол, рампана на Чицелова, ако ти идеш, тука, тука е монополот. У фабрика цигари, пред дворјето имаше една дугачка барака. Сите беа сместени, машко, женско, свенато. Значи, тоа тука беше веце, тука беше, све беше тука. Да ми извиниш, сега нужда врше тука едни врз други. Беа измачувани многу со тоа. И луѓето беа затворени у оние вагони кои вратата се затвараше од надвор. Мали едни прозори на кои имаше решетка. И тогаш мене ми дојде таа до увото дека им давале вода на луѓето евреите што ги затвореа унутра, солена вода. Ја како дете тоа не може да сватам што значи на некого да му даваш солена вода. Ми даде родителите леп, неколку парчиња завиткани во некој крпчиња и врзани како топка за да можеме да ги джитнеме преку зидот, преку ограда. А знам дека у Зембил, мојот татко или мојот чичко, не знам кој беше, понесовме вода и нешто храна им даваше на луѓето таму. Главно народот од Скопје, значи многу, многу се залагаше да ги помогне колку може повеќе евреите. И Савајле, ја реков, Бато, сакаш ли да бегаш? Како бе, Суле? Ајде со мене. У комшилок имавме еден Шнајдер сами.
он, бато и чичко му, двојца чичко симе, Алберт и Здравко. Зедува едно мало ташниче вака, као вак ташна. Веројатно пари беа тоа, златници. Преку Јанковиќ избегава. Али татко ми беше среќен што им ја даде таа вода и таа храна. Знам само дека плачеше и ме стави пак на точакот. Ја поред Гиданот и се питам зашто овој човек плаче, а детето рефлексно, ако татко му плаче, и тој плаче. Заплакав и ја, а зашто ја плачев, не ми беше јасно. Против тоа сум бугарите што се фалеа дека ги помагале евреите. Не е точно. Македонците да, али бугарите не. Минаха години без да те забравя. Чакам те да дойдеш, чакам те со збујна страст. Спомена по тебе никога не ще угасне. Могот ни ще минат, мъката ми ще порасне. Вечно ще те чакам, мили моя лапри. Песен на сърцето, ще те срещна някой ден. Устните ти жарки, ще целувам до забрава. Пак ще сме щастливи, мили моя лаприна. Првите партизани изкочени се от Скопје, не се от Прилеп. Прва пушка или ова? Епа, у Скопска Црна Гора имаше партизани 16-та бригада. Любо Конзул беше командант тамо. Тој Любо Конзул, ја се познав со него, беше играч у Јук играше, Центархалс играше. Прво се симнава од кај водно, од кај бункерот, партизаните наши. Наши другари, повеќето. Тоа беше некаде се велината рано и слушам како задушено, како од магла, ура, ама и 20 слушам. Од кај водно, бункерот прво го расипава горе, кај што е сега планинарски дом, тамо било германска некоја установа, која, како е, не знам, извидница. Искача сестра ми, Цветанка, што е, викам ништо. Се зачутевме двајцата, зашто пак слушнавме викотницата ура. И што ја вам не знам? Како би не знам? Мамо, звикал на помоите. Ја, рече Блейкова овие. И отаде, откај болница се симнава скроз, откај Тасино Чешмиќе, од овдека по оваа улица, од тука правна станица. Го минирава мостов овој, Каменијов мост. На неколку места ископава дупки и ставила бомби, голе боже, 50 и толку кила. Кога ќе дојеше германецот, ќе ги врже жиците. Он додека прејде од другата страна, овие му ги кинева со клешти, за да не може тамо електрично да ги запали. Тоа се случи три пати. И четвртиот пат го отепаа германецот. Пред да се извлечат, имаше еден поколи направила тука у Пајко Мало, извадили неколку девет души и заклале овдека, на мостов овдека. Тука седум души утепава германци, што ги зеле од дома вечерца, и ги утепува тука и ги остава. И си отидуват, за проке онако е да напуштат, нели? Ама у парк тука беше кај што се сеја општина кај што е. Тука имаше на голема зграда, тука германците окупирани. Ама партизаните ги обкружиле. Они се бранева, колку што се бранева, али се сеќавам дека неколку души беа погинати на скверот, пред Полјанчето, пред ова убавото парче што сега го направива пред Идадија, тука погинаа неколку луѓе. Дори после тоа се слушна топот по Стара Митрополија, кај што е сега театарот. Пукаше по сите куќи наредени од денешен грант, све до Народна банка. Сите куќи ги запали, све што можеше сруши, све додека не го утепа.
кога дојде апартизан, цел чајер искочи, све што имаше им дава, бидејќи кој бос, кој ова, кој тоа, нели? Памтам голи боси, имаше тука по снег, одеше, јас како сега гледам едно момче, босо. Ладно беше, а он, така ти кажам, раскопчан иде. Едноставно го гледам, иде и иди, знае зошто иде. Абе, војна музика свири, паради свират. Народ оди, Сракив Гигов, као сега Темелковски, Борка, компанија и тоа. Вика мајка ми за партизаните кога дојдоа, ние за Бугари бепме шумкари. Фала тебе, Господе, вика, дојде македонска војска. И ја, како дете, солзи ми потекло. Од мерак, од радост, кога слушнав, фала тебе, Господе, македонска војска.